Уште 15 дена остануваа до истекот на крајниот рок за воведување фискални апарати со GPRS уред. На две недели пред истекот на рокот само 1653 даночни обврзници успешно ја заокружиле регистрацијата на 2511 фискални системи со GPRS уред, информираа денеска од Управата за јавни приходи. Оваа обврска, најдоцна до 31 октомври, ја имаат 8900 даночни обврзници, чиј промет во предходна година надминува 10 милиони денари, како и обврзниците кои вршат угостителска дејност и бензинските пумпи. Од УЈП апелираат обврзниците да не го чекаат последниот рок и да започнат постапка за регистрација која трае до 10 минути и се врши електронски. Бенефитите се повеќе, значи прво е надмалување на административните трошоци пред се за даночните обврзници, за овластените производители на фискалните апарати, секако и за управата за јавни приходи. Секако бенефитот ќе биде од аспект на управата за јавни приходи и општо зајакнување на финансиската дисциплина во Македонија, но и намалување на сивата економија. Доколку не се испочитува рокот, законот предвидува времена мерка на забрана за вршење дејности и парична глоба. Рокот за сите други даночни обврзници е до 31 јануари 2015 година. Со овие уреди, контролите на УЈП ќе ги има во помал број, а управата ќе има 24 часовен увид, не само во прометот, туку и во она што го работи даночниот обврзник и каков промет остварува. До крајот на октомври, над 7000 обврзници треба да обезбедат фискален апарат со GPRS уред, што значи дека преку системот на УЈП на дневна основа треба да се регистрираат над 450 фискални апарати.